Повели, повели, Филип. Може? Значи, да. Петар, Сашо, ако начекате село без кучиња, што ќе правите? Ќе го третирате као село без кучиња. Македонија преку Заев. А слушнав, Сашо ми рече дека овие ботовите ме претставувале као човек што го брани Заев. Значи, еве сега нека слушнат добро ботовите и жмицковистите. Значи, Македонија со еден Никола Димитров, со една Шекеринска и со еден Заев е држава која што нема нити раководство, нити стратегија, нити одбрана, нити инстинкт за преживување. И сега се така нагазени и нормално по испорачувањето на тиранската платформа, која што е, да не објаснувам во детали, платформа за создавање на голема Албанија, сите гледаат овде што може да дрпнат, да дрпнат, затоа што оваа држава веќе нема јадро кое што делува цврсто. Сите немаваат од сите страни. Јас зборам дека ние требаше 30 години уназад да имаме една посаглам политика, барем партиите да се договореа што се македонските национални интереси.